Русиново и Малешевијата денеска се сеќава на убиството на револуционерот Даме Груев. Груев загинува на 23 декември 1906 на петлец во Беровско Русиново. Даме Груев е ранет во ногата и бидејќи таа вечер имало свеж снег паднато, потрагите од крвта што ја оставал, тие со многу броен аскер лесно ги стигнуваат на местоста Валмето кај Белите камиња, каде што се одржала една неправедна борба и Даме Груев, Сандо Китанов и другиот Ѓорѓи Карчов биваат убиени. Од овој крвав настан поминаа 110 години, а жителите на Русиново со почит учествуваат во сите одбележувања од трагичниот настан. А сега се оди многу помасовно него порано. Последните две години дојдеа по един до два автобуса и од соседна Бугарија. Турците са дошли, они искали да избега на там. Не, нагоре, тука е планината, нагоре. Дека се одели, одеше се по истата патичка. Даме Груев е еден од основачите и најистакнатите членови на Македонската револуционерна организација. По повод погибијата на Груев, секоја година во организација на општина Берово се одржува традиционален марш, кој значи и символично поминување на патеката по која чекорел за последен пат Груев до местноста Петлец. Денеска се одржа и панихида на надгробната плоча на револуционерите на гробиштата во Русиново.